Vedran Angelovski и Николај Карин се првите новороденчиња кои се родија во првата минута на 2019-та. Ведран се роди на Универзитетскиот клинички центар Мајка Тереза со Царски рез, а Николај пак на свет дојде по природен пат во породилиштето во Чаир. Најпрво сакам да им честитам новата година на сите и би сакала сите да добијат на ваков подарок ко мене, да се чувствувам прекрасно. Министерот за здравство Венко Филипчин посака долг и здрав живот на новороденчињето. Посетивме првороденото бебе ова година, тоа е машко бебе, кој е родено со 4 кила и на мајката Александра и посакавме да расте живо и здраво, да се вакцинира редовно и да не покани на првиот роден на следната година. Дежурната екипа во Универзитетскиот гинеколошки центар според директорот на клиники Игор Самарџиски била многу ангажирана бидејќи имала неколку комплицирани случаи. Универзитетската клиника за гинекологија обшество минатата година се породија 4630 новороденчиња, нашето најголемо родилиште во земјава и најквалитетно, меѓу другото и најризичните случаи доаѓа тука. Особено ни е драго што еве имаме срекна рожба една минутка после полноќ. Екипата дежурна имаше изузетно тешка работа минатата ноќ, доста комплицирани случаи, но еве мајката Александра Ангеловска роди убаво синче. Министерката за труд и социјала Царовска и градоначалникот Шилегов ги посетија родилката и новороденчето. Царовска на родилката и подари златник, а Шилегов штедна книжка со 20.000 денари. За разлика од Ведран кој се роди со царски рез, Николај на свет дојде спонтано минута во полноќ во гинеколошката болница во Чаир. Значи се чувствувам возбудено. Ми посакувам на сите срекна нова година. Да си го дочекат исто, јас што си го дочекав, кој не дочекал, презадоволна сум од персонал, значи на Чаир, значи немам. Од гинекологија Чаир се задоволни од сите порадувања кои се случиле вчера и велат дека до овој момент родилките и новороденчињата се во одлична здравствена состојба. Ова е првото бебенце што се роди во Новава 2019 година. Заедно со присрекната мајка, родено е точно во 12 часот и 1 минута, односно во 00:01 минута, со тешко 3 кг и 30 грама и е долго 50 сантими. Бебенцето е машко, здраво, убаво бебенце. Во двете родилишта, Скопје и Чаир, вчера се родија 15 здрави новороденчиња. Во оделот за гинекологија во Скопје во текот на вчерашната ноќ се родиле 7, а во Чаир 8. Инаку минатата година во клиничкиот центар биле родени 4630, а во Чаир 4132 новороденчиња.